Уникатна операција прво во Бугарија изведе доктор Никола Колев, васкуларен хирург од Штип, кој работи во Воено-медицинската академија во Софија. Доктор Колев заедно со неговиот тим од тројца доктори извршија бескрвно менување на аорта. За прв пат во Бугарија е извршена бескрвна промена на аорта при пациент со торакоабдоминална аневризма. Уникатноста на методот е тоа што за прв пат е користена модифицирана од хирургот ендопротеза со дополнителни расклонувања за висцерални крвоносни садови. Во ерата на развој на онкологијата, аортните заболувања се сериозна контраиндикација за спроведување хемотерапија. Благодарение на современата мултидисциплинарна база на Медицинската академија се вршат ендоваскуларни поправки на аорта кај пациентите со онколошки заболувања. Воено-медицинската академија е лидер во Бугарија во областа на ендоваскуларните аортни интервенции, објасни доктор Никола Колев. Доктор Никола Колев е роден во Штип, каде и завршува гимназија. Медицински факултет заврши во Плевен, а специјализирал на Воено-медицинската академија во Софија. Како васкуларен хирург, специјалист и субспецијалист, работи веќе 11 години. Неговиот последен голем успех го потенцираа сите национални бугарски медиуми, нагласувајќи дека станува збор за исклучително амбициозен и едуциран специјалист. Пред две години, доктор Колев изврши и операција на отстранување на најголемиот дотогаш тумор на пациент.